vrati se. Tebe, ja ste ljubav, mladost moja si, sve kestora, da te vratam, samo prosti. Fortuna Nino Veličkovski, specijalno ova večer za vas, da isprati me starata, da dočeka me, ušte posretna puva, najdobra nova 2024. Godina. Ubavini, sreća, radost, ljubav, da vi dari Gospod Bog, da ste živi i zdravi, da žive Makedonija. Jedno babino devojče od Kumanova dolje, specijalno za vas. Tako je, na Kumanovski Lidija, čao. Ej, što mi se pije babo, to je rujno vino. Toga točilo babo, tvoje devojče. Ej, što mi se pije babo, to mi rujno vino. Ej, što mi se jede babo, pela pogača. Što gume silo babo, tvoje devojče, em gume silo, em se smejalo, tu isproti mene babo, pesme pojalo, em gume silo, em se smejalo, tu isproti mene babo, pesme pojalo. Zato ste bilo mi se smije tako. A ne priznavame! Što? I mi
Тие што ја знаат ќе пеат со нас, а тие што не ја знаат сега ќе ја слушнат. Во 2024 година, она една нова генерација на политичари која што Македонија треба да ја предводи, треба да биде достоинствено место за живење, буквално за секој еден. Се надевам дека ќе успеат во тоа, затоа што друга опција немаме. Ви посакувам да уживате во Охрид и не само за мене, туку и пошироко. Охрид е најубавиот град, не само во Македонија, туку и многу пошироко. Уживајте! Дали може да одбројуваме заедно? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Среќна Нова година! Живи и здрави да сте! А по тој повод имаме нешто заедно. Вас за овој убав град, најубав македонски град, да испееме заедно. И ќе го замолам господинот градоначалник да остане со нас.
Slotii
mu Zvezdo moja, srce bome snega Ne daj Bože! Zemlje zimo, vlada zimo Nema kaj da bega Temnej tamu Zvezdo moja Srce bome snega Ne daj Bože! Zemlje zimo, vlada zimo Izdanov. E sega, može li nešto zajedno isto da ispejeme? Kaži mi kako! Može da imam što? Kaži mi kako! Слушаме вас, може ли? Што сака нека биде, што сака нека биде, вие! Мора погласно, што сака нека биде, што сака нека биде. Ова е друго и не муште! Што сака нека биде, што сака нека биде. И за крај! Што сака нека биде, што сака нека биде. Кажи ми како ме сте да бидам. Mala pak me pokriva, mi
mirisa na nevolja, nokva su ti da kasa. Ulici na kisnati, prozorci razplakani, kade li si, bar da znam. O nebo nek se spušta i gromovina duša, samo da ti slušam glas. Site zajedno. Ande moža. Se ta ljubov tu sumži, na ohridjac ja potroši. Sami, može li? Ne možem! Bravo, Ohrid, ljubav ste! Seta! Подржува македонска музика и се памтат сите оние легенди. Само кога се споменуваат и кога ги пееме, односно вие кога ги пееме. Уште една балада од срце ќе испееме за вас. Оваа песна се вика Срце за сите оние која бара. Ова е таа љубов. Идеме овака. Повторно се врти сега се во еден круг. Срцето мое ти го остави да пати. Љубовта ја зема, таа нема да се врати. Те сакам повеќе од самиот себе. Да се родам пак би умрел повторно за тебе. Би те чувал, би те пазел исто кај. Сей кој те, стал с тебе, тоа е своје се. Ако биде да биде, сега сум спремна на се. Ако биде да биде, исто би слипне. Кога се омче кој сај, да се умам куштине. Кај што водиш ти, волам ја по тебе. Otro trofano, tras, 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 tras
se echivocam. Ti si moja kraljica, ja sam tvoj kralj. Lijem se sam, mi se ljubim, e pa povtorno zajedno, od jutro do mrak. Poput trapa u mrak, sve zajedno. Poput trapa u mrak i pomalo. I odnovo, i odnovo. Ho, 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 ho. Hej, hej, hej. So tebe i na došt i na sonce. So tebe i vokal i na omadvel. To za sebe, za tebe, ja mislam se i pojde. To muzika okrv, so tebe povest to vese. Ako bine da bine se, ja sam spremen na se. Ako bine da bine, nisam misli me. Kove so se gdje zajde. Sivo oči te cvezdeni, zaplači za mene ti.